oči! Ušte imaš obraz da im se ludiš na dečata. Kako neke stanat ni voda, ni kiselina kraj takov tatko. Namjesto da se grižiš za njeg, vezen zjapaš o nekoj personi. Zamolči, pando, ne sluša! Neka čuja! Znaješ samo da praviš lice, a mamu, ženata i decata ne gi ni gledaš. Mamo! Mamo! Što je? Što je? Vi možete li sepak da obrnete poveće vnimanje na vaše deca? Rampo! Što je? Go slušaš li te ova? Ti velje bi jaz da si odime na ocel, a ti ne! Еве сега ќе не кошка кој како ќе му се посака. Така е кога и тебе те фатил келепур од загуша. Па кај би можеле бре жену ние на отел со овие твои антихристи. Друга ќе миро. Се извинувам. Деца како деца. Ви ветувам дека јас лично од сега натаму. Рампо! Не надели уште утре со ова отел, си ги земам пљачките и си се враќам дома. Не сакам јас никој да ми командува и да ми ги тормози децата. Пандо! Пандо, не ми премакажи ти леп! Ви се молам, пазите што зборувате. Те молам да одиме горе. Јас сосема пазам. Кога не би ми пречел Бон, ха? Пушти ме. Би ви нарекла јас работи што уште еднаш нема да ви пекне. Немој па и ти толку снал. Деца како деца. Ти се молам, сино, ти не мешај се. Ете, ете, дошто така одиме се луди. Шо сте си сме собрал? Свој леп јадете, туѓо гајле берете. Хајде дома, дома, дома! Што е ова, дали? Каква е ова пикотница? Цела шурија соседи се собрало пред куќава. Чај, ори? Ај дома, дома, дома! Али има домаќин во куќава, али нема. Каде е Зарија? Зарија! Зарија! Ај, мире, бре, дома! Што ти мислите така? Домаќин ли си ти, што е ова? Ама работа! Дојда! Рино, те молам, молчи! Берче, што има? Добили врска? Остави ме. Човек нема право ни да молчим. Али аз умножа да ли кој? Така и мирно, да узбара. Ама спирете се, ти отиде, мирно! Кога ми се скимо, не обидувајте се. Јас веќе пет пати се обидувам да дојдам до збор, но попусто. Што е ова ми се, мора? Што е? Мирно, што е сега? Колега ти? Вашата жена мисли дека може да не навреди само зато што не ги Не возможно е. О, замолкнете, луѓе. Оста. Луѓе, а што е ова, луѓе, молите? Како се наоѓате? Како се? Што е ова? Само чути, Миро. Само чути, Миро. Само чути. Ајде, сега, поред. Па добро, поред, сега, гледате, дека сте може пораспнати. Ајде, не воламе. Ете, дека, дека, што е работа. Да, јас ништо не знам. Кој сте вие, ви се мола? Се извинувам. Вие ли се Заре Мисевски? Да. Јас сум од редакцијата на Панорама. Ми испратија да ве интервјуирам како напредува уредувањето на музеот и нешто малко за работната атмосфера во која се одвиват работите. Немам никакви изјави. Дојдете подоцна. Ќе дојдам и подоцна. Но сега би може да ми кажете нешто за... Ви се молам. Ви реков дојдете друг пат. По еден месец. Не. По два месеца. Па добро, во градскиот совет ми рекол дека... И реков, дојдете подоцна. Ќе се жалам на советот. Подјаволите! Шалете му се вие ако сакате на светиот отец ама, папа! Ама слушайте вие! Надвор! И јас ќе му се жалам на советот! А вас ве молам за малку тишина. Ти не го знаеш, татко ми. Тој никогаш нема да попушти. Кој дјавол тогаш отиде да разговараш со него? Па отидов заради сестра ти и сети. Совеста да ми биде мирна. Мира е и така на наша страна. А Заре Мисевски, може да мисли што сака. Не требаше да доаѓаме овде. Тука сме сепак негови гости.
Слушай, Верче, айде аз и ти да изчадим от овдека. И да им ги оставим кърли и жаба за дълго сечаване. Тоа не може. Само да не го навредеше толку. Ти много добро знаеш дека јас немав ни поемот и тој ти бил татко. Впрочем и да знаев, не би постапил поинако. Ете, гледаш дека јас за тебе не сум најважна. Верче, што зборуваш? Зар ние тие работи не сме ги разчистили? Стига, Зара, има овде една мала работа што сигурно ќе ви интересира. Кво што? Чегале! Денес имате и препорачано! Подпиши овде. Дали. Маливче, имаш маливче? Да, повели. Заврти се. Е, не, немај така, не. Ајде, ајде, ајде. Не тука, скрино, тинкете, боа! Ништо де, ништо де! Сакаш ли уште малку сладко? Благодарам, не сакам. Не го носе бълки попуст од Скопје, синко! Поша! Поша, гале! Ете! Па ова е за Верчето. Веројатно и стигнале документите. Значи пак одново ќе започне песната за регистрација. Стринотинке, те молам, дај го ова на Верчето. Ова на Дарко. Ала на Мира. Испи си го кафето. Ај! Нао! Нао! Има писмо за тебе! Убого, наркитил веселников. Јас сум насликава, ево овде среде. Малко е за мачка, на мако. Тинке! Тинке, мори! Што е? Ело да се видиш на кадро! Како колко нас патлија си живи здрави! Као? Чичко, мила ни јавува да не се прижиме. Ја платил водата и струјата и ни ја препратил поштата. Слушай што вели. Разберете дека во куќата се си е во најубав ред. Скоро сите се на годишен одмор. Тарзаните кој знае каде се. Со еден збор миш и тишина. Одеднаш ми стана жал што не сме сега во Скопје, Миро. И мене. Невесто! Водата врие! Еве идам. Добро утро. Добро што дојдовте, професоре. Го најдов овој цитат. Стрино, внимавај на млекото. Мирно! Што? Има нешто да ти речам. Несторе, да ја кажам ми. Да. Ајде, твоја. Знаеш ли што? Јас. Ние. Ја. Дар! Даро! Професоре, што е ова? Знаете, ние двајцата решивме да влеземе во матримонијална врска. Да вистина? Даро! Страшно! Даро! Даро и професорот ќе се зема. Слушаш? Слушам! Што ти реков јас тебе, а? Што зборувате? Заре вие? Не возбудувајте се, колега. Нашата одлука е за сега само од принципијално значење. А, така. Тогаш дозволете да ви честитам. А, така, не, така. Ток му на време јунацки го стори. Не се рекло попусто. Ја минали 50-та како стар ерген, после ни ѓаволите не те женат. А на женетиот човек ти е како истеран пес. Ефа, со среќа, гале. Ви благодарам. Ајде, нека ви е со среќа и родовито, синко. Ај пам година лука да мрзо ме подлозитава. Стино, те мол. Зошто, гале? Таму каде што има чалги, детското плачење само од себе се подразбира. Ајде, тинке, ти чести ме надара. Извете, професоре. Професором се жен. Ајде, ајде. Опа! Ај нека Илија Раскале. Честито. Благодарам. Се топската облека ќе ви ја слушам јас. Лично. Деш го, вам, професоре. Сус, бе, Угор, сус. Значи, Раскале, организацијата на свршувачката ја превземам јас. Да, ќе направиме таква веселба. Цел Охрид има да се запреси. Знаете, јас не би секал да се крева многу врева.
Ама ич не грижи се, даскале. Па ти мене не ме познаваш како организациона сила, братче. Ей, народе, ќе имаме свршувачка. Веселба. Тобе, што има? Дарко, вечер во ресторано ќе има лапање. Професорот плаќа. Крешури!